Зборува Глас од Македонија. Зборува Глас од Македонија. Емисија што допира до сите наши сонародници ширум светот. Добро вечер, почитувани слушатели. Ви се јавуваме со радиопрограмата Глас од Македонија, што се емитува секоја недела од 6 до 7 часот на вечер, преко етерот на радиостаницата CMR на бранова должина 101,3 FM. Ова радиопрограма за овој час нека ви пренесе со мислите во вашата прва татковина Македонија, во земјата на сонцето и градината на рајот. Нека топло допре зборот и песната македонска во вашиот дом, а вие бидете секогаш дел од нас, за да и ние бидеме вечно со вас. Па, пријатна разонода со вашиот уредник и водител, Брагица Белчевска. И ова наша фебруарска радиоемисија, почитувани слушатели, ќе биде украсена со песна, новини, роденденски честитки, прилог за Гоце Делчев, а се надевам дека ќе успееме телефонски да разговараме со гостинот на организацијата Обединети Македонци, кој беше на Гоцевата вечер, господинот Лјупчо Коцарев, председател на Македонската академија на науките и уметностите на Македонија. Меѓутоа, да нека тој украс биде и песната «Што ми е мерак, полјак да бидам» во исполнение на Мери Майнас, која со сопругот Анджело Целоневолени и нивната фамилија, на сите вам слушатели ви посакуваат пријатна разонода во наредните 60 минути. Oh,
ова година радиочасот Гласот Македонија ја бара вашата парична поддршка за да и понатаму продолжи да се митува ова најстара македонска радиопрограма. Излезете во пресрет за овој радиочас за да гласот на македонскиот збор и песна и понатаму се разнесува во вашите домови. Зашто ова емисија не е за мене, туку за сите вас. Инаку да спомнам за вашите семен слави, крштевки, родендени или било какви манифестации на располагање ви стојат трите модерно премени сали на Црквата Свети Климент Охридски. Телефонот е 416-421-7451. А сега да се префрлиме кај фамилијата Христовски, односно по повод 90-тиот роденден на Елена Христовска. Од секогаш ти ми беше мила моја мајко и мајка, и другар, делики со тебе и добро, и проблеми, и солзи радосници, и солзи јадовни. Се уште е така, зашто ти си нашата мајка и баба, која од срце ја сакаме. Ете, 90-тиот роден ден веќе се нанижа, мила наша мајко и бабо Елена Христовска, а ние керката Маријана, зетот Менде Јаневски, внукот Никола, сната Джоана, правнучето Александр Питер и внуката Наташа, заедно со внуката Емилија, зетот Драган и правнучињата Симона и Димитар од Битола, како и братот Миле и сната Слободанка Маневски со фамилијата, сакаме од се срце да ти пожелиме да и понатаму ни бидеш во добро здравје и расположение и уште многу, многу вакви родендени да ти честитаме. Песната ја посветуваме лично за тебе, мила моја наша мајко и бабо, за да ти кажеме и самата песна да ти каже повеќе од нас. Среќен 90-ти роден ден, мила мајко и баба Елена Христовска, со кое сакаме на сите гости кои беа и празнуваа со сите нас, да им се заблагодариме и вака да се радуваме и кај нив. Жива мајко да си здрава.
среќен 90-ти роден ден на Елена Христовска и уште многу вакви роден дени да дочека во добро здравје и со нови правнучиња и радости. Тоа го посакуваат пријателите Борче и Рада Видиновски од село Крстоар, со синовите Илче и Лјупчо и ќерката Кети со своите фамилии. Сите тигмете ги чашите, честитаме среќа, радост вечерва. Сите желби да се исполнат, а твојата роден денска најпомеќе. Сите желби да се исполнат, а твојата роден денска најпомеќе. Слави ме, тебе субавде, нека ти е среќен твојот роден ден. Слави ме, чаши креваме, и од срце најдобро ти пожелуваме. Нека се вечер вам небо отвори и милион звезди ти паднат прекрати. Слави ме, тебе субавде, нека ти е среќен твојот роден ден. Слави ме, чаши креваме, и од срце најдобро ти пожелуваме. Нека биде честит роден ден од Линче до тебе и да се множат многу уште вакви роден дени. Од името на редакцијата на Гласот Македонија, од име на наша фамилија, од името на пријателите и сите гости кои беа на твоето празнување. А ние да продолжиме со прилогот за Гоце Делчев. На 4. мај према Грегоријанскиот, а на 26. јануари према Јулијанскиот календар, во падините на Круша планина во градот Кукуш се појави нова звезда, која подоцна ќе биде дејецот на македонската револуционерна организација, новиот идеолог, организатор и водач на македонското револуционерно национално ослободително движење, или поточно апостолот и срцето и душата на револуционерна Македонија, Ѓорги или Гоце Николов Делчев, син на чорбаџиското семејство на Никола и Султана Делчеви од Кукуш, меѓу четирите кирки и четворицата нивни синови. Плашува смртта,
i vetrot što stanga voda pred nizinite porti, se rodi Goce Belče. U četak mi stanaj sine, a ti gledati ima oblik na more, a duša na uragane. Na njesni kudat morski pribavici i Ege i Jugoslavi, njegovijot roden den. Поради строгоста на неговиот татко, Гоце избегнувал караници или тепачки со децата врсници, зашто вечерта ќе бил казнет од неговиот татко. Интересно е што овој наш македонец не разликувал дали неговите другарчиња се македонци по род или турци или пак цигани. Тој ги третирал подеднакво, зашто во неговиот карактер не сакал екстремно национализам, шовинизам и националната омраза му биле туѓи. Меѓутоа, многу сакал од мал да игра со пиштоли. Било бујно дете. Уште од мал, тој бил примерен ученик во кукушкото училиште, па дури во слободното време му помагал и на неговиот татко во работата. Многу сакал да се дружи со возрастни луѓе, посебно оние кои биле пошколовани. Завршил гимназија и се запишал, завршил прогимназија и се завршил во Солунската, потоа се запишал во Солунската гимназија. Зашто неговиот татко увидел дека Гоце многу ја сака книгата, а Солунската машка гимназија Свети Кирил и Методи, во која предавале истакнати македонски и странски наставници, таму се наоѓала сршта на револуционерните пулсови. Ако новоформираните држави и народи, како грците кои фантазирале за грчки Солун, србите за српски, а бугарите за бугарски Солун, македонските националисти се надевале да видат во Солун нов Белград, нова Софија, кој град Солун ќе биде престолнина на својата идна автономна Македонија. Меѓу првите ученици биле прилепчаните Ѓорче Петров и Пере Тошев, кои кога се побуниле на наставата дека да се кажува на македонски да се предава, а не на бугарски јазик, биле истерани од Солунската гимназија. Читајќи ги биографиите на биографијата на Александар Македонски или житието на Свети Климент Охридски, како што и делата на со сатири на Гете, Молиер, Шекспир, Виктор Иго, Пушкин, Гогол, Оноре де Балзак, Достоевски и многу други, во него се пројавила мислата на социализмот, демократијата. И може би тоа беше поводот полуцна да се вклопи во револуционерната организација, но со група на ученици од Солун заминуваат за Софија на Воената академија. Мислата за автономност на Македонија уште повеќе ги обседнувала македонците во Софија. Со формирање на тој македонски, на таа македонска револуционерна организација во Солун во 1894 година, а по две години во, значи тогаш беше ТМРО, а по две години и внатрешната македонска револуционерна организација, веќе Гоце Делчев, кој бил во Ново село, Штипско и други места низ Македонија како учител, но исто им давал идеи на учениците за слободна Македонија. Од ден на ден организацијата станувала помногубројна и во Пиринскиот дел, Егејскиот, Вардарскиот и Мала Преспа. На почетокот на 1903 година, Даме Груев, кој лежеше во Софискиот затвор, изманипулиран од бугарското ВМРО, заедно со Татарчев и неколку други, бара македонскиот народ да се дигне на востание, за кој Гоце Делчев
тогаш беше исто како и Пере Тошев, Јане Сандански, Никола Карев, Пито Гули и многу други беа против дека се уште не се спремни. Но со состаноците на војводите во село Буфи и село Смилево поради два гласа повеќе, што беа од страната на Даме Груев, се реши на 2 август по новиот календар да се дигне македонскиот народ на востание. Но на 4 мај пред тоа, 1903 година, Голце Делчев во заседа беше убиен од турските војници, а предаден од македонци шпиони. Меѓутоа, Делчев секогаш велеше: тој што сака да работи за присоединување на Македонија кон Србија, Бугарија или Грција, може да биде добар србин, добар бугарин и добар грк, но никогаш не може да биде добар македонец. А додека моето размислување, велеше Голце, ја носи пушката, ниту еден нарамо, ниту еден бугарски офицер не смее да стапне во Македонија, зашто границата е плот од штикови, чии острици се насочени кон градите на офицерите, го рече Голце Делчев, кој како голем социјалист, идеолог, светот го разбираше како поле за културен надпревар меѓу народите во светот. Честит нека е роденденот на нашиот великан Голце Делчев.
Христо наш македонски, гордост на Македонија. Синоќа во организација на организацијата Обединети Македонци се одржа 50-та поред јубилејна Гоцева комицка вечер, одбележувајќи го 151-от роден ден на нашиот идеолог социјалист, апостол би рекла Гоце Делчев. Инаку на ова вечер имаше многу почесни гости, меѓу кои и од Македонија. Меѓу нас беше и председателот на Македонската академија на науките и уметностите, или скратено кажено МАНУ, господинот Љупчо Коцаре. Токму вечерва во разговор сме со председателот на Македонската академија на науките и уметностите, инаку професор на електротехничкиот факултет и факултет за информатички науки и компјутерско инженерство, кој беше при Универзитетот Кирил и Методи во Скопје, но исто и беше и вработен на Универзитетот во Калифорнија во Сан Диего, доктор Љупчо Коцаре. Професоре, најпрво срдечна добродошлица меѓу македонците во ова наша средина. Синоќа се одбележа роденденот на македонскиот револуционер Гоце Делчев, како и 50-тиот јубилеј на Гоцевата комицка вечер од страна на организацијата Обединети Македонци. Се сретнавте со голем број на македонци, а и разменивте, верувам, и мислење. Какво е вашето искуство од синоќешната и денешната средба меѓу нашите сонародници во ова наша нова средина, односно во Торонто и пошироко? Повелете. Благодарам, добро да сте сите слушатели на радиото во Торонто. Јас за прв пат дојдам во Торонто и мојот сечатак е многу позитивен, наистина пријатен, изненаден од гостопринството, од љубовта што имаат тука македонците за Македонија, грижата што имаат за својбите моментални со Македонија. Па, ако гледаме, тоа и нашиот менталитет, да бидеме секогаш гостопримливи и секогаш да помагаме онаму каде што можеме, прем така мислам јас. Да. За вашите испишани трудови, напишани над 150 публикации во списанија, како и над 150 публикации во зборници, не само дома, туку и на меѓународно ниво, а вие сте и едитор на 6 книги од областта на физиката, електрични кола, системи и така натаму, а имате и патентирано, или да кажам поточно, автор сте на 6 патенти одобрени во Соединетите Американски држави и Европа. Така да вашето име е познато, речи си, низ целиот свет, зашто соработувате со многу ваши колеги, би рекла, од, како што е, од Русија, Соединетите Американски држави, Кина, Јапонија, исто така Европската унија со голем број од државите, Австралија, па и Канада и многу, многу други. Би ве прашала, би ве замолила да ми кажете, со вашата професија вие стекнавте и многу пријатели ни светот. Дали се потрудивте да и тие влијат и да се спротистават во нивните држави врз дипломатите со неправдите што ни ги наметнаа западните држави во рамките на нивните можности, би рекла, како еквивалентни личности во светот? Да, се разбирам. Сам пикале каде што тоа можеше да се направи, јас па го правам редовно. Во моментов, јас имам 4 проекти финансирани од Соединетите Американски држави, едниот, вториот од Германија, третиот од Европска унија, четвртиот од Кина, од Кинската академија на науките. Да. Тите луѓе кои што се во проектот, тие доаѓаат и во Македонија, и тогаш јас одам кај нив и тогаш зборуваме за сите работи кои што Македонија се, не само за науката, туку и за проблемите со кои што се соочува Македонија, и тие често помагаат во рамките на нивните можности да се подобри состојбата во Македонија, односно да се подобри во нивните држави погледот што имаат владачките елити за Македонија.
Ако знаеме дека дрвото, доколку нема корен, ќе се исуши, или поточно, без минатост нема никаква иднина, што во времето на социјалистичка Југославија, или би рекла социјалистичка федеративна република Југославија, институцијата МАНУ беше со голем респект гледана и од Обединетите нации, од меѓународната заедница, па дури и самата Грција, која го призна македонскиот јазик и народ во таа федерална држава. Но со самостојувањето во Република Македонија, полека почна се да оди во надолна линија, посебно со така наречениот и би рекла проклет преспански договор, каде ни се одзеде целата македонска античка историја, а сега и од страна на Бугарија средновековието, па се до 1944 година. Зари невозможно интелектуалци, македонци по род, историчари и лингвисти да дозволат да си ја подгазат дипломата за да и така наречената Европска Унија и НАТО ги тргат за уши, а тие без да се спротистават се неми и беа неми во промена на исконското име во на Република Македонија во некаква си придавка, така наречена во наводници Северна. Јас за жал синдуми во целото прашање не го слушнав. Еве, уште еднаш да кажам, со самостојувањето на Република Македонија се отиде веќе, се надол и надол, оди во надолна линија. За бугарите почнуваме да бидиме како да сме од 44-та година. Зареме возможно интелектуалци, македонци по род, историчари и лингвисти да дозволат да си ја подгаза дипломата за да така наречената Европска Унија и НАТО ги тргат нив за уши, а тие без да се спротистават се неми, беа неми во промена на македонското име кое е од веки веков во некаква си придавка во наводници Северна. Да, јас мислам дека запрепастен за поимите, односно за договорите во кои се Бугарија и Грција. Меѓутоа треба да имаме на ум дека кога станува за Академијата за МАНУ, ние воопшто не бевме консултирани, ниту за едниот договор, ниту за првиот. Ние реагиравме од кога ги видовме договорите. И јас додека сум председател, цело време пишувам дека едниот и другиот договор се штетни за нас, дека треба да се најде начин како да се поништат тие договори, бидејќи се точно зборуваат против македонскиот јазик, против македонскиот идентитет, македонската историја. Ако се случи тоа што верувам дека не се случи, договорот со Бугарија да биде имплементиран во целост, а веќе на вистина ќе бидеме до 45-та година бугари, односно ќе зборуваме бугарски диалект, а потоа ќе бидеме македонци, и ние на тоа треба да се представиме со сите наши сили. Ако МАНУ е еден од столбовите на македонската државност, а очигледно е дека самите академци и понатаму си стават автогол, или да бидам појасна, да тие не работат за македонството, очигледно е, со исклучок на некои, тогаш за кого? Чии полтрони или чии пиуни се? Бидејќи ми се мој колеги, не би сакал да одговорам на тоа прашање, мислам на другите академици, и она за што јас се залагам, тоа е дека треба да бидеме цврсти, непоколебливи во однос и на македонското, и на договорот со Бугарија, и на договорот со Грција. Треба еднаш за секогаш да знаеме дека македонски субстратот на македонската нација го сочинуваат македонците што живеат не само во Македонија, туку и во Грција, и во Бугарија, и во Албанија, и секаде ширум светот. И дека втората работа, македонскиот јазик има вековни корени, дека тој има и просторен континуитет и временски милениумски континуитет. Тоа се две работи за кои што никогаш не треба да пуштиме, никогаш не треба да ги заборавиме, и треба стално да ги повторуваме. Сите договори треба да бидат цело договори со вие две пари. Јас наполно ве разбирам што рековте дека ваши се колеги. Меѓутоа, ако се разбрани,
како вас, би рекла, и ако им се укаже директно во очи, да им се кажат во позитивна смисла, да им се даде критика, доколку на вистина се чувствуваат македонци, треба да сватат, макар и брат да е, треба да се каже, ако детето нешто направи грешка, мајката или ќе го удри, или ќе го искара. Не мислите тоа дека е така? Така е, јас се смагам, сам и нас не секам да посочам кој се пија. И сега сега зборувам, цело време се разлажим на тоа, на спасите, дека ние не треба таа слепо мирно тоа да го говорите. Да. Да одиме на следното прашање. Од пред 3 до 4 години вие сте председател на ова значајна македонска институција. Дали преземате некои чекори, ви ќе слушам дека навистина се трудите, меѓутоа и тоа да кажам дека една птица пролет не носи, меѓутоа дали преземате некои чекори со помош на ваши колеги и македонскиот народ да си го добие своето заслуженото од античко време па до денес, иако знаеме дека ќе биде макотрпно, а со тоа да ги победиме сите демонски сили, би рекла, оние посебно и внатре, што се фактори внатре во републиката, но и однадвор, што ни доаѓаат и ни се прават се прават петлишта на туѓи болишта, така би рекла, за да не бидеме, или како да речам, почнувам и јас веќе да се вознемивам, сите тие демонски сили, или пак ќе бидеме како вонземени, односно како да сме излезени од инкубатор, како што велат бугарите од 1944 година, значи постоиме. Дали имате некаков концепт и да се стави крај на сите овие преговори, историски договори, а со тоа и конечно да покажеме и ние заби во секој кој сака да не уништи за секогаш, да не асимилира. Значи, јас не сум политичар и не можам да влијам на политичките партии. Јас не можам да повикам сите пратеници во парламентот, сите 120 пратеници во македонскиот парламент. Тоа е првиот чекор, да гласаат против уставните измени. Бидејќи, ние само ќе отворат нови барања, кои што се потполно небудотни. Тоа е првиот чекор, а потоа треба да справуваме со сите, со и со едниот договор, со другиот договор, бидејќи со тие на вистина, не само штетни, со тие не се уставни, не се легални документи. Да. Се враќате веќе назад за неколку дена, знам дека овде во кратко време сте. Да. За Македонија, каде што ве чекат и нови обврски. Дали тука ќе биде и борбата за да не се дозволи да се уништи македонската историја, јазик, култура, македонската нација, зашто името на нашата Македонија не е добиено со уставот, туку тоа не е наследено. Еве гледам и славистика, мислам сето тоа што се што беше почнува се да замрува веќе. Ја ќе ја продолжам борбата, како и се надевам дека се најдам истомисленици меѓу професорите и меѓу академската цела, па да, толку ќе успееме тоа да го стигнеме кај политичарите, ќе видиме, но јас се надевам, јас сум позитивен во тоа дека ќе успееме да го одбраниме македонскиот народ, македонскиот јазик, македонскиот идентитет, македонска историја. Веќе имаме многу значи квалитетни професори, веќе ја спомнам и мојата, би рекла, како јас Велгоштанка, таа Охриѓанка Наташа Котлар и многу други, имаме многу солидни историчари, лингвисти и така натаму. Па ако знаеме дека оружјето е македонскиот народ, верувам дека тоа може да се направи. Не може една мала група да прави се како што се игра сега. Така, оружјето е вистината и науката. Значи, Македонската академија на науки и уметности е научна институција, највисоката научна и уметничка институција. Ние со научните факти треба да се бориме против небулозните барања на другарите. Да. На крај не би сакала, знам дека преизморени сте, значи имавте многу, да речам, многу кнап беше се за вас во ова кратко време, многу требаш да направите и состаноци и слично. Меѓутоа, порака до нашите сонародници овде во Канада, освен би ве замолила, секој што ќе дојде овде, мислам од Македонија, ни кажува да бидеме сплотени, да си ја сакаме Македонија, иако тоа веќе ни е аманет од нашите родители. Но што вие како председател на МАНУ,
или на Македонската академија на науките и уметностите, кеноветите на овој македонски народ овде во Канада. Дали Македонија и македонскиот народ ќе биде пиреот на Петри Мандрески, односно македонскиот Феникс? Ја ветувам дека во 2023 година, значи ваа година, ќе се обидам се да направам да не се, да не се размедити македонскиот јазик, македонската историја, македонскиот идентитет. Се што има можност дека сум председател, това ќе го работам. Па, навистина, дозволете ми да ви се заблагодарам што бевте гостин на Радио Час од Глас од Македонија, но истовремено продолжете со честиот македонски народ да се борите за да еднаш за секогаш таа политичка, би рекла, чума што ни ја наметна од надвор, еднаш за секогаш се исфрли, бидејќи вие сте председател на мозокот на интелигенцијата во Република Македонија, а тоа е Македонската академија на уметност на науките и уметностите. Воедно ви посакувам и добар пат и во името на нашите слушатели да посакам во брзо време Македонија да ја видиме во вистинско сончево светло и многу поздрав до нашите сонародници од целата наша комуна. Многу ви благодарам. Благодарам и поздрав до слушателите на вас радио. Благодарам. Благодарам, исто благодарам и на организаторите, односно на председателот и организацијата Обединети Македонци кои дозволија вечерва да обавиме ваков разговор со еден специјален човек како што сте вие, човек кој е од висок карактер, би рекла, но истовремено и да се заблагодарам во име на организацијата до сите присутни гости кои беа на синоќешната вечер. Благодарам и добра ноќ и добар пат. Благодарам, добро ми сте најдобро. А сега, почитувани слушатели, да чуеме и дел од новините од Македонија. Добро вечер. Тројцата бугарски државјани кои утрово ги навредуваа и подоцна физички ги нападнаа полициските службеници на граничниот премин Деве Баер, попладнево беа однесени пред судија на претходна постапка во Крива Паланка, кои ќе донесе одлука каква мерка ќе им биде изречена. Како што соопшти МВР, околу 12 часот и 45 минути на граничниот премин Деве Баер дошло до нарушување на јавниот ред и мир од страна на тројца бугарски државјани, кои најпрво вербално, дрско и недолично со најпогрдни зборови се однесувале. Потоа се обиделе и физички да ги нападнат полициските службеници, во што биле приведени. Инаку, иако бугарските медиуми за инцидентот пренесува дека македонските полицајци му се заканувале и го тепала пратеникот на природба Ангел Георгиев, инцидентот на Деве Баер, кој заврши со апсење на тројца бугарски државјани, всушност го снимал бугарскиот политичар во живо, пренесувајќи го на социјалните мрежи. Според снимката, направена со мобилен телефон, се гледа дека лицето кое снима директно учествува во буткањето со македонските полицајци. Напад на полицаец е напад на државата. Реагираше по овој инцидент пратеникот на СДСМ Мартин Костовски на Фейсбук. По денешните чествувања се огласи бугарското МНР. Во врска со информациите за уапсените бугарски државјани, амбасадата на Република Бугарија во Скопје официјално се обратила до локалните власти со барање за дополнителни информации. Иако ваквите информации, како што се посочува во соопштението, требало веднаш да бидат испратени од страна на властите. Тие се очекува да бидат обвинати по итна постапка, наведуваат од бугарското МНР. Од МНР на Бугарија наведуваат дека, за жал, прославата на 151-та годишнина од раѓањето на Гоце Делчев не придонела за надградување на билатералните односи меѓу Скопје и Софија. Со одлабоко жалење констатираме дека 4 февруари 2023 година ќе влезе во историјата како датум на кој властите во Македонија, од крајно неубедливи причини и кршејќи ги предходно дадените гаранции, не дозволија оддавање почит на животот и делото на Делчев на бугарските државјани. За Министерството за надворешни работи на Бугарија е изненадувачки зошто денот на раѓањето на Гоце Делчев не бил одбележан со заедничко полагање на венци на представници на обете држави, согласно договорот за добрососедство.
Учествувањето на 151 година од раѓањето на Гоце Делчев мина под силно полициско обезбедување и засилени безбедносни мерки во тензична, но мирна атмосфера. Утринава во црквата Свети Спас, почит му оддадоа државниот врв и партиските делегации. Полицијата подоцна им дозволи пристап и на граѓаните кои дојдоа да му се поклонат на Делчев. Уште рано утринава председателот на државата Стево Пендаровски, премиерот Димитар Ковачевски, представници од владата и од политичките партии, под досега невидено полициско обезбедување и тензична атмосфера, положија цвеќе на гробот на македонскиот великан Гоце Делчев. Одбележувањето на 151 годишнината од раѓањето на нашиот најголем револуционер е настан кој е означен со висок безбедносен ризик. Премиерот кој меѓу првите положи цвеќе, не беше расположен да даде изјава пред новинарите, кои онака беа попречени да известуваат од овој настан кој го организира неговата влада. Председателот на ВМРО ДПМН е Мицкоцки, кој подоцна со голема партиска делегација и симпатизери, пристигна во црквата Свети Спас, изјави дека има измешани чувства за тоа што се случува денеска на одбележувањето на роденденот на Делчев. Чуден ден денеска. Две чувства се развиваат кај мене. Првото чувство е нормално чувството на почит кон македонецот, кон великанот Гоце Делчев. И второто е чувството на разочараност. Чувство кое што кај мене се создаде денеска, чекорејќи од она прва барикада преку втората барикада доде до ова црква. И наместо да се сближуваме, наместо да се зголемува нашето пријателство, ние денеска, за жал, сме подалечни од кого и да било во нашата историја. Тоа што дефинитивно фрли црна дамка на денешното чествување е одлуката на владата на новинарите воопшто да не им биде дозволен влез во дворот на црквата Свети Спас, за да можат да известуваат од положувањето венци од делегациите. Наместо тоа беа ограничени со јажиња во соседниот угостителски објект и на тој начин беа оневозможени соодветно да известуваат од настанот. Тоа беше повод и за расправија меѓу новинарите и владиниот протокол. Новинарите се за овој акредитирани, ние кажуваме зашто ни треба нашиот знак. Новинарите се за овој. Как се разнима? Апелите се за потонак. Не може. Тоја знаеш дека никад не сум реагирала вака никад. 20 години пар пат викам. Не. Абе не. Реакција од последното скандалозно однесување кон новинарите пристигне од Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги. Улогата на медиумските работници е да документираат и пренесат информации од настани кои се од висок јавен интерес, дури и во услови кога се воспоставени посебни безбедносни мерки. Секое попречување на нивната работа представува загрозување на слободата и правото на информирање. Агенцијата апелира да се најде соодветен и неселективен начин на сите медиумски работници да им се овозможи еднаков и слободен пристап до сите настани што се од големо општествено значење. Реагираат од АВМУ. На гробот на Делчев му се поклони и бугарската делегација, предводена од министерот Иван Демерджиев, кој потврди дека 14 лица биле на списокот за забрана за влез во земјава. Тој изјави дека лично им кажал на Джамбаски и Костадинов да не доаѓаат на чествувањето. Откако утринава неколку часа беше паднат системот на граничниот премин Дева Баер, тој порача дека ќе ни подарат три агрегати. Получих обяснение от министъра, че има срив, токов удар на контролно-пропускателните пунктове. За да няма такива проблеми за бъдеще, разпоредих незабавно и са подготвени три генератора, които ще бъдат дарени от Министерство на вътрешните работи в понеделник. Те ще бъдат дарени за точно тези три контролно-пропускателни пунктове, за да няма подобни проблеми за бъдеще, но за съжаление разбрах, че проблемите са продължили и след ръчната обработка на документите. Инаку, најголем дел од бугарските граѓани на Дева Баер по неколку часовно чекање за влез во земјава одлучија да се вратат назад и покрај тоа што минаа ни сите безбедносни проверки, но не изостана нивниот револт кон полицијата. Два часа! Не, од два часа пред уште сме станали да отидем на грава на Гоце Делчев. И тук сега ми създаваш проблеми за да влязат.
Не ви никой създава проблеми. Добре, създавате ги. Системата. Създавате ги. Партијата на Демократски сили на Ромите реагираше на навредите упатени кон Ромите. Од партијата бараат осуда за навредите кон ромската заедница. Срамота е денеска од 21-виот век да има вакво национал фашистичко однесување на граѓани и тоа кои са членка на држава во Европската Унија. Ако е ова продавање на европски манири и култура, лично као Шабан Салиу не би сакал во таа заедница да бидам присут. Политичкиот противник прави доста грешки. Ја води владата, но на тој начин што е помал коалицијски партнер на Демократската унија за интеграција, истакна лидерот на ВМРО-ДПМН Мицковски на денешната трибина на Словена Гоце Македонија. Кога и да се случат изборите, ВМРО-ДПМН ќе победи, изјави Мицковски. Бидете сигурни дека ВМРО-ДПМН ќе победи. Никој веќе нема дилема, дури Ковачевски да го прашат и Али Ахмети, тие ќе го дадат тој одговор. Барем едно е константна, кога и да се случат изборите, ВМРО-ДПМН ќе победи. Прашањето е дали ќе биде 55, 58, 60, 62 пратеника. Само тоа е дилемата. Друго, верувате дека нема да има. Народот е мотивиран и народот сака да го види ВМРО-ДПМН. Ете тоа беа новините од Македонија. Пред самиот крај уште еднаш да ве замолам да ја помогнете ова радиопрограма за да и понатаму продолжи да се емитува во вашите домови. Како што реков, ова радиопрограма не е за мене, туку е за вас, која 50 скоро 4 години веќе ја затоплува вашата куќа, вашите срца, вашата фамилија. И на самиот крај со песна би сакала да ве поздравам, но тоа е и последните минути од вечерашната наша емисија. Благодарејќи ви за вашето дружење со нас и вечерва, би сакала повторно да ве подсетам да не слушате идната недела од 6 часот на вечер на 101.3 FM, кога повторно ќе бидеме во вашите домови со Радио Час од Глас од Македонија, но исто така и во петок од 8 часот на вечер, ако отворите на YouTube под The Voice of Macedonia. Пријатна седмица, а се разбира и добра ноќ ви посакува вашиот уредник и водител Драгица Белчевска.
нещата, запустените. Кај што сонце блеснало, води потекле бистри планински, таму семе посеал, родот страден наш македонски. Кај што збор се родил, слово светнало, писмо кирилско, тука векуваш, Македонио. Што збор се родил, слово светнало, писмо кирилско, навек векуваш, Македонио. Што сонце блеснало, води потекле бистри планински, таму семе посеал, родот страден наш македонски. Кај што збор се родил, слово светнало, писмо кирилско, тука векуваш, Македонио. Што збор се родил, слово светнало, писмо кирилско.